Политичарите да ги тргнат рацете од училиштата, порачаа на денешната пресконференција директорите на основните и средни училишта од општина Прилеп. Почитувани сограѓани, почитувани родители, наши средношколци. Изминативе два дена, за жал, и образованието не остана имун на актуелните случувања во нашата држава. Иако нашата задача како раководители на образовни институции е да се грижиме за наставата и условите за истата да бидат во најдобар ред, што несомнено сите од нас го докажале во пракса сите овие години, чувствуваме потреба денес да апелираме за неколку работи. Ги замолуваме политичарите и нивните активисти да се тргнат од училишните дворови. Своите политички ставови да ги изнесуваат во нивните партиски простории, а не 70-годишни пензионери или луѓе што не се во брак да глумат загрижени родители, со тоа самите се исмејуваат пред целата јавност, но и пред вистинските родители. Го осудуваме координираниот политички родителски напад на секој наш колега кој со сигурност не учествувал во организација на нешто незаконско. Слободата на изразување им дава можност и на средношколците да ги искажат своите ставови, но не поттикнати од политички интереси на поединци. Сигурно дека нивните ставови не смеат да бидат против уставниот поредок на Република Македонија и да поддржуваат нешто што е противуставно. Заради сето ова, бидете убедени дека ние како раководители ќе продолжиме нашите институции да ги надоградуваме и развиваме, сѐ со цел да продолжат да бидат репер како се менаџира со нив, но со поддршка од родителите, учениците, локалната самоуправа и Министерството за образование и наука.